Големи проблеми во такси превозот излегоа на површина на состанокот меѓу сопствениците на такси компании и општинските служби. Од 1 јануари идната година таксистите треба да поседуваат сертификат. Цената за негово обезбедување дополнително ќе ја одредува општината. Тоа е силен удар за сопствениците на компаниите кои се пожалија дека мака мачат со недостигот од таксисти, дел поради тоа што заминуваат на привремена работа во странство, но и поради попривлечните работни места со отворањето на нови фабрики во Кочани. Новите обврски произлегуваат од измените во Законот за превоз на патници. Сертификатот на таксистите ќе им важи и при премин од една во друга компанија. Доколку таксистот не поседува сертификат, при инспекциска контрола казната ќе ја плати компанијата. Го презентиравме правилникот кој што е излезен на 30 јуни и она што следува после тој правилник, дека за сите возачи на такси возила, во сите такси компании е потребно да имаат сертификати за такси возач. Разговаравме и за други теми кои што ги тиштат и нашите сограѓани, нашите такси компании, и се договоривме да имаме оваа комуникација да продолжи и понатаму и да она што следува да можеме да заеднички го решаваме. Димитровски им рече на газдите на компаниите дека сами прават грешка со возењето по фиксна нерентабилна цена од 50 денари. Тие од друга страна побараа одложување на примената на обврските. Се обидоа да го наметнат и проблемот со дивите таксисти и за давањето конечен удар на нелојалната конкуренција. Ние ги изнесовме нашите видувања за тие измени и наше што највише не теште во овој момент, побаравме дека тој рок во кој треба да се усогласиме ние како такси компанија е многу краток и побаравме тој рок да биде пролонгиран за барем уште една година. Друго, бевме информирани како ќе се одвива сето, сите овие измени за добивање на сертификат на такси возачите. И тука изнесовме некои наши барања кои сметаме дека од страна на општината ќе бидат прифатени. Сопствениците на такси компаниите го посочија и проблемот со фискалните каси што не можат да ги набават дополнително или да ги префрлат од една на друга фирма. Од таксистите беше побарано да поднаучат основен англиски, заради што ќе им биде сугерирано од септември да посетуваат бесплатни курсеви. Беше разговарано и за непримерното облекување на дел од таксистите и воспоставување на дрескод.